Агресивниот настап на Нисан на Јапонскиот сајам на мобилноста, на кој представи не еден или два, туку дури пет концепти, може само да ги покажува амбициите на компанијата, која практично до вчера беше заглавена во собствени проблеми. Но како и да е, било што да се изроди од покажаното ќе биде огромен напредок. Најмногу, ако тоа биде идниот GT-R, кој сите го препознаа во електричната студија со ознака Hyperforce, која својата сила ја црпи од електропогон со дури 1340 конски сили. Со него, на најмокен начин што можеше, Нисан потврди дека GT-R ке има своје место во иднината. И тоа не било кое. Линиите со кои шашардисува овој концепт го подставуваат на висок пиедестал, на кој цврсто ке стои таму со најава дека ќе биде пионер во употребата на нов тип батерии. Напредната форма на Нисановата технологија на погон на сите тркала и лесната карбонска каросерија ветуваат фантастични забрзувања и исклучителна управливост и на кривулести патчења и на тркачки патеки. Привлечноста на Nissan Hyperforce иновативно ја зголемува и проширената реалност, која овозможува беспрекорно преплетување на вистинското со виртуелното. Но сепак, колку сето ова звучи примамливо, овој хиперавтомобил се уште се наоѓа длабока во фитеристичката иднина и на нешто што ќе се изроди од него треба да се чека до 2028 или 2029 година.